Развојот на зимскиот туризам, општините кои гравитираат кон Осоговските планини ќе го развиваат со изградба на жичари, ски патеки, сместувачки капацитети. Општините Крива Паланка, Кочани, Пробиштип и Македонска Каменица, секоја во својот дел, има подготвено студија за развој на зимскиот туризам. Локалитетите се веќе познати. Калин Камен, Царев врв и Руен се потенцијалните места за развој на овој вид туризам. Сепак, Пониква со надморска височина од 1640 метри, со решената инфраструктура и сместувачките капацитети, претставува место каде што во изминативе 30-тина години се развиваше зимскиот и летен туризам. Општините Кочани и Пробиштип последниве неколку години направија многу во заживувањето на овој локалитет и прифаќањето на гости од Македонија и странство. На Пониква сме најмногу напред, значи имаме дел од инфраструктурата завршено, тука го имаме пристапниот пат, имаме веќе инсталации за вештачки снег. Бројките кои што ги имаме како посетители за време на викендите покажуваат дека е атрактивна дестинација и тоа ќе биде една од првите фази за ова што денеска се договараме. Очекуваме дека ова ќе овозможи да го добиеме тој проект од меѓународните потенцијални донатори и дека заради тоа што настапуваме меѓурегионално, ќе имаме една успешна реализација на овие проекти. Изработка на документацијата која што би чинела некаде околу 30-тина илјади евра, меѓутоа од тоа понатаму ќе се изработуваат мастер плановите и ќе се изработуваат детални планови, односно планови за реализација, кои што би чинело милиони евра. Инаку, општините од североисточниот и источниот регион подготвуваат заедничка студија за настап пред меѓународни инвеститори за развој на зимскиот туризам. Перспективите, почнувајќи од Пониква преку Калин Камен и Руен, се големи. Со студијата се планира паркинг просторот да биде кај аеродромот, а одовде да почнува и жичницата со седалки, која ќе води до третиот ски лифт на Пониква. Ова се само дел од предвидените активности за развој на зимскиот туризам на Пониква, во кој секако мощне значајно место ќе имаат и општините од двата региона во Македонија.